Предполагам дека најлошо до кај нив е, е веќе зад нив и веќе една помлада, витална генерација, колективно мислам помлада, не само како премиерот и премиерот, наредниот е, ми се чини, постарот, овој сегашниот. Значи, просечно помлада генерација која предполагам дека има сили, снаги и енергија да се сфати со сите проблеми кои ги има државата, и ние мора да станеме свесни дека нешто сериозно, значи, кај нас не функционира со години. Дури сакам да направам анализи во однос на тоа како држави кои до вчера биле банани држави направиле економски бумби, денеска се релевантни држави. Јас со голема волја и желба ги анализирам и настојам да видам кои се причини, значи од дно држава или квази држава да влезете во групата 20. G20, значи 20 најразвиени држави на светот, што практично манипулира со 80% од светската трговија. Секогаш, значи, зад нив стои некој човек со идеал, значи некој лидер, може би да го наречем и фашист, како што беше Пиночет, го стигнал Пиночет. Но Пиночет направи бум, Чиле, од држава никаква, сега практично е најразвиена држава во Јужна Америка